Сѐ започна во 1860-тите години со коктејлот Мартинес. Според една приказна, славниот бармен Џери Томас го направил првиот Мартинес за рудар кој одел кон градот Мартинес во Калифорнија. Рецептот за Мартинес првпат се појавува во книги за бармени во 1884 и 1887 година како варијација на Манхетен. Во овој период, вкусовите биле насочени кон слаткото, па оригиналниот рецепт содржал сладок црвен вермут и ликерот мараскино. Како што еволуирал вкусот на гостите, бартендерите почнале да го исфрлаат шеќерот, а пијалокот станувал сѐ по-драј. Постојат две главни теории, дека името потекнува од италијанскиот бренд на вермут Martini and Rossi или од бармен со презиме Мартини, кој работел во хотелот Никербокер во Њу Јорк околу 1911 година. Драј Мартини најголемата слава ја добива во 1920-тите и 1930-тите години во Њу Јорк и Лондон, за време на забраната на алкохол во Америка. Џинот бил најлесен за илегално производство дома. Иако Џејмс Бонд е најзаслужен за светската слава на овој коктејл, тој всушност ја воведе најголемата контраверзија во барот. Неговата позната реченица „Shaken, not stirred“ е спротивна на сите барменски правила. Класичното мартини се меша за да остане кристално бистро.